Лидерите на четирите најголеми политички партии ВМРО, ДПМН, СДСМ, ДУИ и ДП денеска треба да одржат нова средба на која ќе се разговара за исполнувањето на договорот од Пржино од 2 јуни, односно 15 јули. Во клубот на пратеници е Ивана Стојановска. Ивана, дојдоа ли лидерите на средбата и за што ќе преговараат? Да, Александар, ти благодарам, како што спомена и ти денеска, четирите политички лидери треба да одржат лидерска средба. До сега во клубот на претеници пристигна Али Ахмети и Мендух Тачи, како и американскиот амбасадор Джес Бейли. Меѓу нив секако прв пристигна и преговарачот Питер Ван Хауте. Се уште се очекува да пристигнат и лидерите на двете политички партии СДСМ и ВМРО-ДПМНЕ, Зоран Заев и Никола Груевски, па да започне средбата на која што според партиските најави се очекува да разговараат за прашањата околу изборот на тројцата експерти во Државната изборна комисија и реформите во медиумската сфера. Тоа би било све за сега околу преговорите и лидерската средба. Со повеќе информации ќе се вклучиме во следното информативно издание.